Почитувани гледачи, добро вечер. Повторно спортот ќе биде главна тема вечерва во вашата и наша емисија Арена. Повторно имаме гостин со кого што овој пат ќе разговараме за фудбалот. Него поканив попусто, бидејќи се работи за човек кој што јас лично го познавам повеќе од 20 години. Се работи еден од оние чесни фудбалери и луѓе кои што не може да дојдат до израсот, веќе знаете кого. Меѓутоа, ајде за тоа потоа, еве, сега, мој дам палката на Игор, нека продолжите. Да, добро вечер од мене, почитувани гледачи. Добро вечер и за нашиот гостин, Џенан Хајдари. Ајде, најпрво, како сте, како се чувствувате во нашата студија? Добро вечер до вашите гледачи. Фала за поканата, ваше присуство. Супер. Добро е сега. Да. Прво на почетокот на емисијата се договоривме, ајде да ја прошириме онаа вест која веќе денеска одекна као бомба и ќе поразговараме сите, нели, као што поразговаравме пред емисијата, па нели да ја пренесеме и ние на нашите гледачи, а тоа е јавното веќе, нели, Владко Костов кажа дека нема да се кандидира за председател на Фудбалската федерација на Македонија, не во вакви услови. Е, сега некои медиуми тоа го сватија како лична сатисфакција или победа, дека Мети ќе биде единствен кандидат, кој како сватил, затоа што смета дека не сака да влезе повторно во овие, не знам, нечесни игри, кои што ги следиме во Обштинските фудбалски сојузи. Ајде, јас само малко ќе се надоврзам на ова што ти го кажа, па ќе го почнам разговорот со Џенан. Така. Прво, ова собрание кој што сега на 17 треба да биде, не може да биде избрано никако. Се согласувам. Прво, нити е статутарно така, нити УЕФА ќе дозволи, нити ФИФА да се бира председател само како една точка на дневен ред. Мислам, многу е тоа смешно. Може да стане било кој делегат и да каже, е, сега сакам бирање на Масер во репрезентацијата. Така, така. Значи, не може, има некој ред. Имаше рок, не го испочитува. И има на крајот на криштата. Так, значи, има некој ред, треба да биде закажано. Вонредно, изборно собрание да се знаат луѓето, делегатите, да се добијат материјали, да се добијат како сега програма од овие кои што се кандидатите и така натаму, да знаат за кого ќе кренат рак или нема да кренат вака како точка на дневен ред, е многу смешно, особено не може да се завра со сметка да бираш и председател, тоа е веќе тоа смешно. Веќе... Жена, како гледаш ти на сите овие работи? Ајде, вака се знаеме, одамна нема така, да ти пресирам. Па сега, како да ви кажам, веројатно со ова што е закажено за 17 март, се надевам дека ќе дојде до избор на нов председател. Во моментот тие што се, да речеме, председател моментално веде што е, Мети, там дека да, седи. Да, седи. Веројатно, по моите сознание, ќе продолжи понатака, ќе биде избран на 17 март. А што понатака ќе следува, како, тука више... Они сами се знаат, мислам, што ја водат федерацијата, како ќе действуваат понатака, тоа ќе видиме. Значи, ти прогнозираш дека Мете ќе продолжи да ја води федерацијата? Моите прогнози се тие, вака, осознание од Муабети, од Муабети и од пријатели што ми се у федерацијата и така, дека он ќе остане, па ќе видиме како ќе биде понатака. Добро, ајде да направиме, ќе видиме, има време, его 17, значи нема уште цел месец. Ти беше активен фудбалер, па потоа беше судија, па делегат, не контролор. Не контролор. И сега си се уште контролор. Контролор. Кога беше последен пат во контрола? Па јас идам редовно, кај што сум си во сојузот, третата лига Север што се води. Сидам редовно, речеме, не е проблем, немам проблеми. За поговор ќе видиме, сега кажав и преска, ми е понудено да али сакав ајде од почеток на сезона да догодина завршат со овие 4-5 месеца по пролетна полусезона, па после ќе видиме како ќе биде. Како оди тоа напредување? Па напредување е нормално дека сите напредување нема, те предложува твојот општински сојуз. Нормално претходно треба да имаш категорија да си таа не прва категорија, републичка категорија која што ја имам. И се само за тоа се утакмици, си полагаш и си са и нормално треба да те предложат. Така. Веровам дека сега со новиот претседател, што мислам дека ќе биде Мети, од пролет, здравје од многото првенство, ќе се најде место во таа. Да, и още Мети да биде. Да, тоа сакав јас да прашам, не дали навиваш, него дали го гледаш како во моментов фудбалот каков што ние дека е правиот човек да ја преземе таква одговорност една таква институција. Он до сега ја водеше овие
2-3 месеца, колко беше? 6 месеца веќе, да. Веда. Сега, јака, од моја гледна точка, може би, он се води тамо кај што треба, тие што треба да ја водат, да го водат над преварувањето, како во прва лига и втора лига, може би има пропусти, не така. Каме не. И во предходните имало председатели што биле. Сите имало пропусти, да. Се надевам дека, мислам дека ќе се биде подобро. Треба да биде подобро, пошто ова сега во моментот што е, со сите гледаме дека може би нема толку, јас секогаш сум го рекол, Македонија како држава, ше 30 години, 90-та навака, не се најде една неколку пати проба, неколку телевизии да речеме завршува колото и да се анализира. Да се разговара. Да секоја да речеме секоја утакмица биле тие судии, па суделе вака и да се кажат погрешните ситуации, овде погрешија ова. Значи како што беше на времето на бивша Југославија спортски преглед, па да се анализираат утакмиците. Така. Овде толку, значи после нас јас секогаш ќе земам за пример. Иако може би некои ќе многу ќе ми гледат скептици ќе бидат. Едно Косово што е до вчера да речеме игра по разни терени што не можам да ви опишам. Значи ми е многу интересно имаат тие приватни телевизии 21. После секоја недела речеме дават им беше го има овој за судење Бериша Шинаси што беше долгогодишен судија во прва лига бивша Југославија. Значи ги анализираат утакмиците. Прво ќе покажат да речеме најинтересни ситуации голови, шанси ти работи и после коментира за после утакмица кај згрешил судијата, кој му се добри оценки и сето тоа. А кај нас толку време не може да се воведе на мисла. Вашата емисија може би е сега се однесува до спортот неколку години ја пратам, ама пак нема она од сите утакмици скратени снимки да се видат. Не сакаат да дојдат реално. Перо, извини, задржија мислата да се надоврзам нова кога сме веќе уште кај председателот. Не ти е симптоматично што пред колку месеци во август перо беа кандидатурите? Така нешто, ако не се лажам. Имаше 4 кандидатури, а сега имаме само една. Не е симптоматично дека нешто тука не штима. Предпоставувам дека вашата прогноза се темели на тоа дека единствен кандидат е Мети и затоа може да прогнозирате да може да он ќе биде, нели? Предпоставувам. Не е симптоматично од 4 кандидати, може да има и повеќе аспирации, не знаеме, а сега да има само една кандидатура. Како гледате на тоа? Конкурсни распиш. Така. Па тие кандидати ја претходните ги знам да речеме да. Збор за Владко Костов. Така. Хари Хаджизистевски. Сашко Тасевич. Тасев па се откажа после го Трна, да, така, мислам, да, па Вујен Станојковиќ. И сите тие не излегоо јавно да кажат се повеќе за тоа, тоа некако буквално и затоа од почеток ви кажав дека ја единствен кандидат, друг не гледам, се Мети во моментов сега. Така. А за понатака како ќе биде са? Така. Сега е ново што ти го кажа како нема емисија да се анализираат спорните моменти. Јас се обидов да направам емисија во која што ќе биде гостен судија. Судија кој што ќе ги анализираме, значи не мора да ја видиме, лесно ќе ја најдеме снимката ние од Вардар Шкендија или Шкендија Вардар, значи не е проблем. Меѓутоа, значи мораше да барат судијата, да барат дозвола од судијска организација, да барат од председателот, да барат од секретарот за да ми го пуштат во емисија и тоа со образложение за што ќе разговарате. Значи, зошто ми ја судите забрането? Да дојдат. Не знам, значи... Е, ти кога судија? Иако, да речеме, сум имал таа привилегија, да речеме, и сум играл фудбал, после тоа продолжив со судењето, па, еве се, у контрол. Една работа ќе кажам, забрането, да речеме, мене никој не ме поканил, да речеме, го кажав предходно, немало такви емисии. Добре. Ја ќе се навратам, да речеме, пред светско првенство, кога се пренесува неколку приватни телевизии, се кеате пред, не сега, пред 4, пред 8 години. Да. И у тие емисии, неќе да назначам у која е, значи, гости пред, како у Македонска телевизија, и единица, и двојка, МТВ1 и МТВ2, никогаш јас еднаш не видов у сите тие 30 дена преноси што се извршува од сите утакмици на полувреме, никој не видов еден судија да се викне. Значи, ако е забранено на тој судија да дојде, зборот ми е да дојде да анализира Македонското првенство, ок, може би, некој му забранил, не викам тука, неќе да навлезам во тоа. Ама да дојде тој судија да коментира, да речеме, гледаме светско, па проблеми да каже грешките, сгрешил овој судија таму, сгрешил тоа, мислам дека не беше проблем. Се се вика, да речеме, тренери, фудбалери бивши, да речеме, ама судија не еднаш.
Ми имаме да за мора на спомна речеме судија кој што ќе го спомнам Александар Ставрев, кој што стигна многу далеку за наши прилики. И го спомнав тоа претходно во нашиот вака разговор дека у наредни он уште мислам дека 4 до 5 години ќе биде на таа меѓународна сцена. Не гледам после него човек кој ќе продолжи и кој може да го достигне ова ниво, он што го достигна. Да стигне Лигашмен. Па во моментов како што гледам, не гледам наследник од младиве што се. Судија треба да се работи. Да. Така е, треба да се работи. За жал тоа е више друга тема што треба да се работи со судиите, а во моментов тоа го нема. Инако за светските и европските првенства кај мене гостуваше секој ден Гоце Попов. Да, тоа го знам. Гоце Попов со него анализиравме утакмици и јас коментираш. Моменти спорни, такви работи, да. Да. Ќе го проанализираме голот или покасно имаше перо прашање за Шкендија Вардар за дербито? Па не, ја го спомнавме. Да. Гол. Како е можел лидерскиот судија да не ја види токата? Значи, таа ситуација с неја гледав, искрено ви кажам. Значи го спомнав, пак си навратам, значи многу е лошо порано. Сега ќе ме прашат мене лично другари кој ќе кај кој игра сабота, кој недела не знаеме. Порано имаше и тој македонскиот спорт беше и други новини, знаеш кој распоред суди. Сега не може народот не ни знае, не е ни заинтересиран кој кај игра. И јас да речеме по овие портали видов дека што се деси таа утакмица. По мене вината тука неас носи помошникот, пошто ајде порано кога немавме зад голот, проблем беше. Али сега виш имаме зад голот, помошникот, да. Значи зад голот тука баш убаво се гледа дека не стана на збор да е за 10-20 см, него се цело време, тоа е чист гол. И колку што у разговор со колеги што биле да речеме тоа, таа топка бил од 40 метри била, имало време да се стигне, да. Така, греота за шутот, греота за голот, реално. Убав гол ќе беше, без разлика. Ќе беше утакмицата. Голна сезоната и утакмицата ќе беше подобра. Ќе беше друг тек, да, и нормално се. Ви да ви кажам. И многу пати ус разговор со другари. Гледаме фудбал на европско ниво. Барем сега имаме секој ден од 7 дена во недата, можеби 5-6 дена гледаме утакмици. Суди грешат, значи кај што клубови губат тешки милиарди. Е, вчера Јувентус уште. Да, значи два пати варот, али пред да се воведе варот, зборам пред две години. Значи кардинални грешки. Се сеќавате на утакмица никогаш не заборам Манчестер со Порто. Отиде Порто да освои Лига шампиони, тогаш се сеќавате каква грешка беше. Судијата, значи тие и судиите се од крвје месо. Може у момент, што викам, во судица судија ќе види, чита, па ќе го одложи предметот, па после месец дена, па има време да анализира. А тука ти у момент треба да донесеш, трчаш, психички си, физички се измораш и ако у момент треба да донесеш одлука. Сега далеко технологијата отиде многу напред, со овие варот, сега више. Иако за мој рачун, ја мислам дека малку изгуби фудбалот во смисла со ова варот. Да, него сакав друго, значи не се работи за тоа дали судијата помошникот грешил, главниот грешил, може аголот не му дозволувал да види. Оној судија што е до голот, а сите видел цела публика. Значи не е битно кој играше. Така е, така е. Битен е голот и едно дерби малте не тука го дали го пропастија убаво утакмица беше во секој случај. Дефинитивно јас Игор многу пати сме зборале година две наназад дека Шкендија има најквалитетен тим во прва лига. Дефинитивно. Меѓутоа, гол е гол, признај го, па нека биде и од кого саки од третолигаши, од сесака нека биде. Гол е. Ние не оспоруваме победата на Шкендија. Они најавуваа дека и пет парчиња ќе дадат и ово и она. На таков план Вардар не сакам никој погрешно да не работа. Ја ќе ти кажам тука во моментот, значи на таа ситуација, господинот главниот или патриот, значи главниот нема шанси да го види тој гол. Имавме случај така како се сеќавате сите сме тука можеби од немако помалку од нас. Мад Звезда со Марадона голот. Топката више влезе, малте не па се играше, се продолжи утакмицата се заврши. Значи у мојот главниот и помошникот ако не е скрос на корнер знамецот нема и он теоретски шанси тоа да го види. Значи у моментот само четвртиот што бил позади голот, тој си јас носи е сега него му иде на душа, тој дали видел, не видел или не кел да виде, тоа е више друго прашање. Вторпат не се гледа. Добро, симптоматично што вторпат не се гледа. Сумњиво и првата полусезона, а вториот надпревар имаше спорен момент исто на Гачевски на гол линија со топката, меѓутоа тоа е. Битно е дека сега колку избега? 8 бода? 8.
8 бода. Веќе е многу голема разликата, но верувам дека Шкенде ќе кисне три пати за да биде. А Варда мора да победи. Не мора да. Не мора да значи бода, тоа се две утакмици. Значи не дека сигурно ќе играат уште една утакмица меѓу себе имаат у Скопје, веројатно кој ќе почне. За мене, знаете што е симптоматично, гледам дека многу портали се осудуваа да кажат кој бил играч на колото, не знам, од сите надпревари, го посочи Акими Бреми, не значи дека ако се вратил сега од странство дека беше најдобар на теренот. Мене искрено, ако гледаме само на тој надпревар, Фелипе беше далеку подобар од Акими Бреми, меѓутоа ете, дали е тоа некакво фаворизирање или сакаат да се не знам, да се врати во пол, не е кли можда и за репрезентација или така натаму, не знам. Меѓутоа, беше Акими Бреми далеко од играч на колото, а бога ми и од надпревар. Па нема врска, ти Бесарт и Бреми е две години најдобар играч во Македонија. Па не е во репрезентација. Па никако во репрезентација да, да го земам. Така, така. Да. И милион пати ние сме разговарали од дека и кога бил и сме поставили јавно прашање зашто го нема Бесарт. Искрено, јас не ја гледав утакмицата. Не е битно за тоа што така. Била утакмицата. Не имаше негде после тоа некоја скратена снимка така да гледа, така да само можам да кажам се да згрешам, кажам дека бил подобар или подобро избран тој играч на натпреварот. Е, ти беш играч и ја садиш ја следиш ова репрезентација повеќе да кажам. Можеш ли да замислиш репрезентација на Србија да биде без фудбалери на Звезда или Партизан? Не може. Не може. Нема шанси. Не може. Па ти ги имаш овде кај дома, што чекаме сега Беса да отиде да игра во трета лига негде во Германија за да го земеш, па еве тука ти игра подобро. Мислам, не, тоа е работа на селекторот, така. Ама не е во ред. Перо, тоа не е во ред. И сатисфакција е, ти си најдобар играч во Македонија, па зашто не го земеш во репрезентација кој најдобар? Да. Ајде, има неправди, да. Да, има неправди. Ајде, пред да скокнеме, не знам, можда на друга тема ово, она, или кој ќе се задржиме на футболот, ме интересира. Имаме време, не се разговараме сад. Да, имаме време. Ме интересира следново. Веќе кога спомнавме Мети, твојата прогноза за председател и така натаму, сметаш ли дека може да го подигне футболот и како гледаш за ови изминати, да речем, десетина години футболот? Како гледаш генерално како фудбалско првенство, системот на надпреварување со 10 клуба, дали е добар тој систем, треба ли промени, треба ли многу промени да се случат за да се подобриме? Само ние збориме за промени и за подобрување, никогаш не рековме, еве се подобривме. Види, фудбал за да се подобри зборам како спорт, фудбал да не биде до еден, мора, секој сум рекол, пак ја кажам, значи, мора државата да преземе некој чекор. Добро. Што се однесува како до финансирање, така и до безбедност на надпреварите. Збомна, значи, мора државата, не може, некој клубови сега, не сакам да ги спомнам, во прва лига клубови кои што до вчера не биле нигде на картата на државата, значи не биле, ги немало ни во втора, ни во трета, ни во четврта лига, сега во главен збор во прва лига. Значи, мора, зборам, ако се Битола, Пелистер, државата како држава ќе се нареди да речеме некој спонзор, два, три спонзора, значи тие центри Битола, Скопје, Тетово. Мора да имаат прва лига човече. Сега би го знаел може некој ќе се нареди Гостивар. Так. Значи има спонзори кај што може ќе се нареди клуба да биде да ги земат под капа на градот да идат. Или спонзори ќе да ако сакаме мораме 10 после тоа мора да се најде спонзор на лигата. Мора да се најде спонзор за тие судиски такси се тоа да внесе. Значи имаме ми е доста фирми јаке во како што е Телеком и банките и да не зборам значи да реклама да поголема реклама да се воведе. А што спомнати овие 10 години исто ќе кажам тоа и таа преиска е спомнала безбедност на игралиштата на терените. Така. Не може треба денеш да се донесе закон. Ние гледаме англичаните сега што биле до пред 15 години. Дали гледате, нема ни ограда, ни ништо. Значи, комотно може тука, док изведош корнер, на корнер за менцо, може да те удри. Значи, тука си близко е до самите играчи. Зашто да не биде кај нас така? Зашто да не биде? Јас го спомнав и никад ќе оземам за пример секојаш Балкан и Шкупи на времето. Слога. Учаев сега, Слога порано сега Шкупи. Дерби биле, знаете какви дерби биле. Значи, на една трибина немало ни прегради, ни ништо. Двете трибини, значи, какви утакмици се правиле, ќе се заврши утакмица, од еден влез, излез и легувале и тие проблеми, ни полиција имала на трибина, ни ништо. Еден полицајец може би бил на трибина, да доле да не спомнам. Колку да го видат дека има? Колку да, фигурира дека има? Додека не се направи тоа, тоа може лесно да се направи со казни, само со казни. Првиот изден, вториот и више секој и не може клубот да се огради од гледачите. Овие гледачи не се моја публика. Нема фудбал за публика си игра.
Зашто да не се, зашто на тој стадион, на градски ток, на тој кој не е еден од најпоубавите во на Балканот, да не може да се организира да дојат навивачи на Шкенди и на Вардар, па да се напуни, да се направи ноќна утакмица. Не може никој да ми рече дека не може да се организира. Па може да се затворат, да се пушти едната страна, па другата, да може, биде празник за фудбал. Зашто да не отидем? Така да, мислам дека тоа треба да се среди. Малку фалат работи за да се среди фудбал, али? Треба добро волја и треба некој да работи на тоа, Джон. Тоа, да. Јас така гледам, значи, ти ги земеш пролигашите, ти играш и играш, или ќе правиме фудбал, или дај да се откажеме, да не се играме играчки. Така. Значи, ако си ти Вардар, пример, да. И коми ти се твои, не можеш ти да се оградиш од нив? Не може. Кои си ти, а знаеме дека ти им даваш баки, ти им даваш пиротехника, ти им плаќаш карти, ги носиш, ама и сега не се мој. Е, како не се твој? Нема, ја, или обратно, не е важно кој. Првата, значи, се пред почеток на првенството да се прави, со пресатеси се прави. Се кажува, прв инцидент било на национална, да се... Така е. Национална се вреја, се празни трибина, вториот пат, трет пат више ги ги... И нема да играш на своји стадиони. 10 утакмици, па да видиш тој ќе окошта, така, и кошта. Без публика. Федерацијата треба да патува, треба да патува, нонстоп, значи, да. Тука... Значи само по джебу. Еден ќе казниш, вториот више, третиот ќе размислува што ќе прекаже ќе прави. Така. Па после самиот клуб ќе си. Ака една се знае, таа публика има само Шкендија и Вардар у моментот. Толку. Другите клубови можеш да ги и шкупи. Другите, да. Другите се можеш на прсти да избриш публика. Добро, ајде, кога спомнавме публиката, а еве само ова прво коло дека беше дерби, видовме 6-7000 во Тетово, тука негде беше бројката. Нели е парадоксално малце втора лига да е пополна со стадиони од прва лига? Генерално гледам низ цела сезона, затоа што втора лига е попосетена. Ако ги земеме бројките, неважно, но ни една друга држава не се случува тоа. Значи тоа се факти кои не може да преминеме. Ќе се добро за напредска што го кажав. Значи видите во прва лига кои играат, кои екипи се, а земете втора лига, значи да. Ако ви кажам ја искрено за себе, оваа година повеќе утакмици гледав втора лига. Бев два пати гостивар. Ти си прво лигаш. Гостивар што ти е Генџеви, не знам како се викат. Дерби, пун стадион беше. У Кичево Влазними гледав исто со гостивар, исто да не речам малте не пуна трибина. Значи, бивши Пелистер, Скопје, си екипи кои што се долго години, так. Да не зборам у Источна, исто и тамо има екипи. Брегалница, Кожув. Така е, така е. Саса се врати после колку години. Вардар Неготино. Вардар Неготино, да. Тиквеш. Тоа е дерби, да, обично. Джано, сакам една друга работа да те прашам. Може ли надвор од клубовите, пошто гледаме како клубовите не ги бива, нити па многу се шокираат за таа работа. Може ли гледачите сами меѓу себе, ете, најувачи да се соберат, да се договорат, да седнат пред првенство? Нема више национализам, нема или има премногу политика умешана во сето тоа. Има ли шанси за такво нешто? Петре, малку е проблем тоа. Во моментот сега, како што е ситуацијата, може би ја реков за 10-20 години, сега младиве се сега, како да ви кажам, се агресивни проблеми, не можеш ти да контролираш. Так. Не можеш, ајка е по старите, ние, например, не беше проблем тоа, ама сега малку е проблематично, проблематично. Да се проблематично, може би треба да помине време. Нормално тоа пак е се надоврзан, федерацијата треба да преземе некои чекори во однос на тоа на организација со клубови со таа кампања. Па имаше време. Еве, нова гарнитура е во заменување, еве наводно треба да дојде сега нова. 8 години има време што презема генералната слика и дека интересира. Ништо. Не е решение да не иде гостинската публика. Не, не. Па за кого се игра тогаш фудбалот? Кај да идеш, све домашна публика. За кого се игра? Секаде иди во Кратово, реално, на 10 души, 20. Иди вамо во, значи ви кажав преска, на и стадион на градски кој ќе работиш ќе идеш да гледаш 20 души, значи можеш на прсти да ги избиш публиката. Од тие 100 души, 50 души се суди, делегати, фудбалери, бивши на службени да. Да. Па треба ли ја и ти да се зајадеме околу нешто? Да, така. Значи, ја не знам, секаде у свет се надвикуваат, цепцујат, си кажуваат секакви зборови, си им фрлаат, нели, боцки, оно што се вика, ако ќе испадне некој клуб, нема да се вратите и така натаму. Сето тоа е нормално. Се што има да решаваат, надворо терено ние ултрас, нели, доаѓа до тепачки, пуштат, си решават. Ти ги пуштат, после работа. Да, за... и тоа е тоа. За жал, ќе те... нешто... ќе ви кажам. Ние на времето кога игравме футбол,
секогаш кога се надворзам на тренинг сме имале повеќе публика. Петр имал таа привилегија да со шкење рачено. Значи ми е сега кога што има навивачи на на тренинг, на трибини. Ние толку сме имале на тренинг. 100 до 200 души сме имале на тренинг. Так. Значи 100 до 200, нека ти 200 души сега немаше да сила пронесе да сваш. Да не спомнам тие утакмици. Так, да не спомнам за утакмици. Значи тоа ми е многу пати така ус муавети, кажувам. Ми е повеќе сме имале публика на тренинзи него сега што има XX неколку прволигаши и за второлигаши неки од нас збор. А зошто е проблем немаме толку еве перо и мене тоа секогаш сум се прашал 2-3 клуба се ставени да речеме финансиски на некаде така. Зошто е проблем од 10 клуба 8 да се 9 сите да се стабилни и да има посилна лига, нели тоа значи дека не, сега, има повисок квалитет лигата. По-добри играчи. Јас сум размислувал на таа тема. Добро. И во искрено вака како што ни е општеството тоа се пример. Желен ги спомна десетина фирми јаки. Така, да. Меѓутоа, очигледно нека си влечат на секој на свој спорт. Некаде. Аха, така. Мора државата да застане. Пелистер под капа на Битола. Битола, така е. Битола ќе го плаќа, општината. Значи, ај сега ќе се насмеам, ќе кажам општински лиги. Значи, не. Државата да си ги преземе клубовите. Ако се јави после дополнително на некој или ако сака да се приватизира, тој што сака да финансира во клубот и го слободиш од давачките. Не смееш да, не смееш да ги оставиш без пари. Се битола да мачи мака, оди во рек, дали ќе даде пари или нема да даде пари или битолска банка, не, општината еве милион евра имаш. Така е. За првенство, сега ако немаш дополнителни пари, тоа ти е плюс. Е сега уште нешто ме интересира како гледате и ти перо не знам дали го пред 2-3 дена овој сегмент го проследи или го зафати, а клубовите веќе нема да дава да се стримуваат бесплатно. Нели сега знаеме која продукција ги стримува, а него си бараат финансиски, како што е секаде у свет, сакаш да ме пренесуваш, ќе мораш да платиш за клубот да има нели некаков бенефит. Не, тоа што значи? Иве жена нека каже, јас имам свое мислење за тоа. Добро. Тоа значи дека ќе влезат повеќе пари у клубовите? Не. Епа? Кој ќе плати? Федерација? Збори за преносивот на клубовите? Да, да. На клубовите? Наводно, ако добро разбрав, дека тоа име на некој начин ветено, нема да платиат котизација и дека ќе им се платиа за ако сакаме да ги гледаме. Ние не ги гледаме, освен или на тој стрим, ние фактички не гледаме ни на телевизија. Нема нигде преноси, јас не гледам нигде. Ни во приватите не даваше едно време ова кој е канал 5 ли кој ги пренесуваше 24 часа и млани, ама некаде толку, да почетокот и после прекина толку прекина да кој ќе плати тоа е на стрим на компјутер колку тоа кошта не знам колку кошта тоа е начин за перење пари па одреден дел од буџетот на федерација да отиде во нечи џеп. Само така го гледам. Ајде да видиме клубовите дали ќе се држат до нивниот став. Јас сум за сложение на праволегаше да се направи. Секаде во светот постои. Да. Ама тие да си имаат и председател, и генерален секретар, и органи и тела за да се водат лигата, да ја ослободат федерација само... Председател да си биде господин. Так. Господин човек. Да. Британска граница и втора степен е да решува ако има проблем. Сум за тоа. Е тогаш, кој е секаде ти пренесува? Точно. Добро. А вака? Ова е смешно. Седнале, ја основаме сега одбор на праволигаши и ние ќе кажеме, е сега да ни се плаќа стримување. Кој? Продукцијата ќе... Па не знам, тоа ми е спорно. Го читам и не можам да ја доловам, знаеш, правата слика. Иако викам ова, не може тоа така да биде толку лесно. Слушај, сега ќе ви ветиме, следната година ќе биде вака. Многу нереално. Ја знам дека се ги има ветувања, дека се ветува се и се што и дека рози ќе цвета. Тоа е како за предизбори. Знам дека обично тоа секогаш е бајка. Меѓутоа би било убаво да се реши тој проблем. А јас би ги оставил клубовите сами да си решават. Да, за клубовите. Значи јас тука сакам да застанам на страна на клубовите, ако може да земат да бидат постабилни, тоа што прашав од предходно. Преноси да имаат така да имаат финанси да бидат постабилни, да влезат подобри играчи, поплатени да бидат фудбалерите. Само тоа ќе донесат играчи од надвор и ќе биде поинтересна лигата. Публика повише ќе има сигурно. Така, okay. Тоа ми беше поентата. Повише странци во клубовите. Да. Джеми, и за на друга тема сакам малку пе ќе се вратиме на фудбалот после. Твојата фамилија е типично спортска.
Значи, твојата постара ќерка Анеса веќе поминава сениори и веќе си ги подобрува самата рекордите. Твојата помала ќерка Ирма е исто така во атлетика? Исто, да. И најмалиот во ова цел. Тој е близнак со Ирма. А близнак е со Ирма. И он е, да, 14 години се двојца. Он е фудбалер. Он е, да. Хајде нешто повеќе, како атлетика и фудбал заедно? Епа, атлетиката како беше, тоа беше пред едно 5-6 години има така празнично. Шетавме на Гани Сара и тука сретнавме, тренира некој деца. И ми приде еден тренер, јас со девојчињата шетав заедно. Ми приде тренер кој што јас го познав одма, он не ме познав, претходно бил. Го знам, тренираше фудбал, тренираше и други спортови. И ус муабет, вика, дали може девојчето да ми го донесеш, вика на вака-вака, гледа, вика, има предиспозиции за атлетика, за атлетичка, за големата, за Анеса. Викам, нема проблем, тоа баш у тој момент му кажа, викам, дали не ме препознам, му кажа, кој после више му текна. И така бе, почна тоа незиното патишествие, почна да тренира и еве више 5-6 години. Која дисциплина? Која дисциплина? Иде на 400, почна на 400, сега на 800. Уто и во еве више години нешто и се приклучи девојчето малото Ирма, кој што можам да кажам за чудовишки ќе делува фудбал, почна да тренира со синот, тренира во едно приватно школо тамо во наша населба. Кај Иска Балиш тренира тамо, бесим речи се држи на приватна школа, тренира година и нешто. После тоа ги трнав малиот Годнесов у Вардар. Незе, и она тренираше малку фудбал, после изрази желба да иде за атлетика и со сестра и продолжи она. Она е исто така на 1500 метри. Неколку можам да се да кажам дека за година дена она после направи резултати, направи поени во атлетиката, се е точно не баш буквално не знам точно, али дојде до зема стипендија преку агенција спорт и млади. А не се више да не кажам, она зима и преку агенција спорт и млади, и зима и преку атлетската федерација нешто и. Али знаете како е? Секаде овде во нашата држава не само во ќе ми мислиме дека само во фудбал, дека и во другите овие атлетски во сојузи има проблем. Има проблем. Проблеми, има, се влече неправилности, можда некоја видовте имаше излез еден тамо надпис. Кајчес надпис да. Дека кај вика има на списоци многу што взимат од агенција, вика никакви резултати нема, освен речеме Анеса Хајдари што имаше направено таа норма за да земе таа. Беше два пати на Балканска, сега треба најверојатно на европско да идат, ќе видиме како ќе биде негде има, таму. Има шанси да ја исполни олимписка норма некако? Сега тренира, па ќе видиме тука. Има, ќе има уште такмичење. Да, ќе има такмичење, вика сега треба да земе учество на тоа европско. Како нај од значи едно веројатно ќе иде едно машко едно женско од женските она има најдобри резултати во моментот и би требало да биде дел од тоа европско првенство, не знам како ќе се одржи точно и ќе видиме, се верувам дека ќе сега беше во Истанбул си го подобри своето време, да, така два пати беше, прво беше на младинско па после на сениорско, а овој беше прво учество на сениорско првенство, така и задоволно попри, задоволно па го попри пак низ резултат, да. Тоа е најважно. Тоа е најважно. Далеку од македонскиот рекорд? Не знам колку излезе, ќе ти излезам. Да. Али преди се од највише од све што ми да речеме кај моите деца, воопште ќе зборам вака, што го ќе спомнам многу пати како за малиот со фудбалот и за атлетиката, најголема ме сатисфакција ми што јас и секој сум го рекол, се што сум го постигнал да речеме фудбалот со мојот труд, да речеме. Никој не сум имал подршка да од родители, никако што го правам, да речеме јас сега да ги носам на тренинг, да ги знам да вратам. Тоа кај нив најголем кејф ми прави да речеме што они не треба да ги терам. Значи, талент... сакаат атлетиката, да. Петре, ќе ти кажам една работа. Талентот е 1% кај нас. 99% е работата. А работата е да речеме да има детето мерак да иде на тренинг. Што ми мерак ако тренира, не може да изостане. Успеот не може да изостане. Сега нормално. А кај тренира се во Сари? На стадион се, но што секој ден се на стадион, да, на градски. Имаше има некои проблеми, ама сега во ред. Ги пуштат, да, ги пуштат, едно време им затвора трибината, да, стадионот не ги пушта, па иде на Сарај, па покрај Кеј. И па нели го штети и тата на тоа време го поправи, не знам, па, не знам, перо, ама имаше доста проблеми околу атлетиката и таму има преперки како секоја федерација. Кажав, да. Да, нели? Женен, како гледаш? Никогаш повеќе пари нема во македонскиот спорт,
никакви резултати нема. Резултати, така. Нема, ни многу пари има по сите федерации, али тука се проблемите во парите. А во парите, а знаеш како ми викаат мене федерација? Нема, нема сите. Федерација ми викаат да нема, да. Атлетска се жали, знам, и Боречки ве дека се жалат. А сите сакаат председател. А сите имаат пари, а сите сакаат, сите се тепаат кој ќе дое тоа и ја ќе бидам председател. Па били. Ама зошто сакаш да бидеш? Нели нема пари? Никој не мисли да само да дојде да седна по тебе, да само да зима. Тоа е, да. Никој е. Не застане прав човек да застане. Не ми кажуваш што за Малија, тоа што игра? Со која футбол? Позиција? Он е да. Добар е, са, игра во средина, убава крило. Убава генерација е тоа таму, да. 2004-та се убава. Нападач. Па поише увезна линија го форсира. Па ти беше увезна линија. Да. Не, а крило бев. Па добро. Што викам ја сега многу пати се смеам, викам. Ги гледам са порано ти барем до сеќаш на чајр како игралиште било. Ама центар шут, мислам дека ден денеска ја ретко гледам дека катастрофа била. Сега пак, значи имат игралиште, имат све ката. Па еве гледај. Од помошното на Варда да кажам издегла Панчев, Јаневски, да, Бабунски и така натаму. Како беше тоа? Од Руаница. Сега е Тепсија. Таа академијата ми е направена многу убаво. Да. И сега ќе кажам дека сам со некој дека мислам веројатно уште во Вардар дека онче ќе се повлекува, не више не може крај ден фати човек. Едино на Вардар пак ќе речам тој дојде, уложи, колку уложи он сега тука, не знам, негови пари не е негов проблем, да. Али на клубот ќе остане тоа. Академијата и хиподром и овде на градски што е. Тоа ќе остане, генерации ќе го користат. Добро, зашто е по примерот на Вардар, ја се прашувам, се слушаш дека и Шкендија ќе го прави тоа. Ти прави. Ја и се така имам слушно. Ама еве години помина како е колок таму колку 3-4 години и више. И поише можда. Нема камп еден таков. Ќе се надоврзам нова за што се нешто да проволигашете. Што викаш, нема камп, нема. Кажи ми еден клуб во прва лига збора, што има свој игралиште и помошни игралиште. Значи, јас ќе ти кажам, во времето на бивши Јгославија, со Балкан, пак ќе го спомнам, кога сме играли, да речеме, трета лигата, ти веруваш дека во тоа време, во трета лига, во меѓурепублички, значи, тоа беше Македонија, Косово и Србија, скоро горе до Војводина. Имам играно и втора лига, да речеме, али ти кажувам дека секој клуб, зборам за тоа можеби Србите имат таква како имат генерации, значи вадат и млади играчи, нивните менаџери се некако извини, се појак. Па ќе прават стадиони. Да. Значи моабетот ми е они на Балкан. Покрај главното има уште по 4-5 помошни, поубави од главното. Има. Значи по, а кај нас земи еден клуб ја не гледам, еве ќе ја земам пак од таа страна на потекном Шкупи. Стадион има, помошно нема. Идат тренират на Газибава, да. Идат на овој нема терен. Нема никаде да го да. Последен збор има Вардар, ако не додаде дека не беше само, нема помошно игралиште. Има помошно, нема свој градски стадион. Треба да плаќа да игра на стадион. Да не збориме Силек, да не збориме Пелистер, а Шкендија. Шкендија Рачинова имаше помошно игралиште, тоа од Белкамен што беше друг. Да, од кого направија тоа, беда Белкамен, колко толку да, имавме каде да тренираме. Значи него още тоаш главното игралиште. Е, сега овој дел овде кај што е Белинбего, Илинден има сова од агенција за спорт и млади. Значи старото игралиште тоа му доаѓа како помошен терен. Така. Во Кадино има и старото игралиште и старото. Така. Се тој дел е таму поинтересен. И три се такви. Тука на 33 пере. Јас ти кажам да земеме да почнеме од Миладиновци на кога дојдеме да не претрамо сигурно едно 10 стадион што ги, за жал, морам да го спомнам тоа, може би некој ќе се најде тука погоден. Овој дел што викам ја, од Миладиновци да појдеш навака, може би има преоку 10 стадиони агенција што ги има направено. Значи со рефлектор се сега ќе ги видиш, може би ќе скапат за неколку години. Тој нашиот дел на така, значи, пак ја викам, ќе се најде погоден со што ќе го кажам, нема Шкупи кој што е година, две иде президент излегува во Европа, нема помошни игралишти. Да не се напри. Сега нешто се зборува новиот градоначалник кој ми е даже другар и го знам долго години и сме играли заедно. Нешто спомнува дека ќе прави трибина, ќе со стадион со. Каде на Шкупи? Да, значи таму од кај паркот. Али сепак ти може да направиш трибина, ама без помошни градиште, тие деца мора негде да тренираат. Првата екипа мора да тренираат, а има простор, може да се направи. Ќе влеземе во водите на политиката, ја не би сакал тие играли што беа политички градени? Така?
но, да, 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 беа политички градени во таа та политика беа и ДУИ, и ВМРО, и вамо таму. Значи, да не се кој зошто правил, како правил, так, каде правил. Значи, може ли да направат? Може ли да направат, може ли да направат? Ако седнал и... некој и да рече, ама да седнат вистински луѓе и да седнат, е, сега, тие правиме каде? Госте и Артетово, Куманово, Струмица, секаде, вамо таму, да го опатиме. Колко е просто, една година еден дел. Па ева ти игаш, друг дел, у Трубарево има такво игралиште, стои без везе, треба до тоа долу. Така е, да. Поред патот што е тука, да. Так. Си го видел? Да. Промашена инвестиција. Во оние села на што се таму, Кавадарички горе, са, не ги знам како се вика, исто има за 20 жители игралиште има. Тоа се рефлектори, со трибина, со обликувалки. Тие рефлектори да, не вршат работа. Добро, ама сега ти кажам, некој, тоа коштало што ги направили. Не, да. И одмеѓу ти кажам и цената. Јас сум ја кажал милион пати. Значи цената на такво игралиште беше 200.000 евра. Да го направиш. Истото тоа игралиште. Истото тоа игралиште разговарав со колеги од Србија, 100.000 евра од Србија. Зашто разговараме? 50 се направени. Значи, добро, кога ќе збориме зубе и критики? Па еве критиките, еве ги критиките. Ние збориме што ни фали, зошто немаме, зошто не сме левел погоре и сето тоа. Кога ќе збориме? Имате све, не успеавте да одиграте, да се пласирате. Зашто да немаме основата ние? Епо, нели ја говориме основата? Ние систем не сме направили. Нели ја говориме основата? Без, убаво кажа ти, државата да преземе државен проект, без Министерство за спорт, ништо не правиме. Ако огледаме потенцијалот, овие 4 години во атлетика, удираме на атлетика. Ако огледаме потенцијалот на фудбал... Знам што сакаш да кажеш, значи да мора државата земе... Мора да имаме како државни проекти да бидат, да видиме кај имаме потенцијал да направиме успех. Спонзорираме на, да речеме, ракомет или ракомет не успешен со години, учествуват на светско, на европско. Имаме модул успеша ракомет, дај да го пренесеме на футбол, на било што. Ева, јас имав еден предлог, тој го разговарав со директорот Каевски на Агенција за спорт и млади, баш во врска со ова што твоите ќерки тренираат. Значи, имаш игралиште кои што од овие што играеш Агенција за спорт и млади, нели? Кои што не се добри за фудбал. Со кога да сме играли, вика, лето време се камен, зимно време не можеш, значи дефинитивно се промашени, нема дренажа, мозола, нема ништо. Такви какви што се, значи со 120 до 150 000 евра може да се направат атлетски игралишта. Само да се направи, да се стави тартано, да. Друго не треба. Со облекувални да има. Толку треба. Ете атлетика, во секој град ќе ти имаш атлетски клуб ќе никне. Да, и после ќе има подобрување на атлетиката, да. А не се нема само да тача, него ќе тача одлично 10. Има конкуренција, така е. Како не се? Сега, не знам дали има резултат овој училишен спорт што го прават, надпревер помеѓу школите, дали дава резултат некаков, не сум запознаен, треба тоа доволно да се истражи, меѓутоа, ако не се лажам порано, имаш уба и државни првенства, па се знаеше кој што... Имаше много, да, повеќе ги имаше порано. Е, вие сте и постари. Мали олимписки игри. Олимписки игри по школите, да. Така, имаше повеќе, да. Значи, тие беа повеќе дава резултат и се знаеше физичко ќе дојде родител да те земе, ќе дојде наставникот физичко и ќе рече ово е само за фудбал, ово е за атлетика. Така, ово го бива за кошерка. Ама тоа е системот. Да. И детето, значи, дајте му правец во тоа и така натаму, и така натаму. Ти кажав преска, ако правиш мова веќе, и пак ќе кажам. Сега, значи, порано, нашите родители не знаел дека идеш на тренинг, дека идеш да тренираш фудбал или што. Кога завршило тренингот, си доаѓал, умало си играл сервал, на мали голчин. Сега тоа го нема. Го нема, точно, значи, на улица. Тоа на улица, тој уличен спорт го нема. Да, точно. Таму се правеа серва и ретер, много разни игри што беа. Што, тоа, значи, покрај тренингот ќе дојдеш дома, ти не, повторно. Сега децата, значи родителите, како да ви кажам, повише родители имаат мерак да биде нешто детето отколку што самото дете. Да, имаш кроз детето лечи некој, како да кажам, свој комплекси или можеби он не бил спортист и сега он кога гледа детето и више него му се вртат пари, цифри, го гледа како големи, инвестиција. Во тоа, да, вика ја више излегувам да речеме. Да, ќе го дадам. Што ти кажа, сите мислат можат на папа да бидат. Другари, мојот да речеме уште млад, рецим, не влегу уште, тие поголеми категории, кадети, младинци. Так. Со другарите ми кидам, често пати ќе гледам деца и никој до сега викам, абе, не кажа да рече детето ќе го однесам, пример, ќе го однесам да тренира
у некој да проба направи трета лига, четврта лига Австрија, Германија. Так, так. Него Херта, Милан, полека. Од најзаслужени Звезда и Партизан Кобас. Да, не можеш. Да. Значи ди самите деца они сакаат повеќе од 10 да биде. Так, так. Остави го детето само нека нека сиде, ти нормално ќе му бидеш потпора, ќе го пратиш од време на време. Како го биде? Ако ти кажам искрено јас за себе, мојот тебе го више 4 години да речеме Вардар. Ако ти кажам дека ја дали еднаш или два пати го имам гледано се на све. Суминел така на такмици. Он сам прво не ќе се кара многу пари. Може да, да. Може ќе се сети. Често па да, не, значи не идам. Иако да речеме сабота недела имам обврски јас, да речеме по такмици ќе идам контрола дали на младенци на на или на регионот така, така, лига. Така. Може немам време, али ставам ти кажам за 4 години како што иде у Вардар, ја два пати дали го имам гледано се на све, два до три пати. Така, така, така. Добро е, тешко е сега, да се ке... крене спортот, а малце може да треба, не па да фати цел терен. Така е. Треба само работа. Пари секоја ќе се најдат. Испаја дека никој не работи за спортот. Никој ќе се најдат за пари да се оберат, а никој не се кој канцеларија не излезе. Знаеш што ме нервира мене? Ова е теренска работа. Знаеш што ме нервира искрено мене? А, тоа го кажав, ми се чини у понеделникот, перо, ќе се победи, например, еден надпревар у било кој спорт. Готово. Имаме успех, напредуваме, па, ќе не спушти на земја после нареден надпревар, истиот спорт, да речеме, нигде не нема. Штама. Значи, толку не знаеме да изградиме, според мене, спортски менталитет, тоа е чудо нешто. Ако сме слаби, сме слаби. Го спомна пред да влеземе во студио, Исланд, перо, ајде да го земем Исланд. Па како може да го има у футболот? Колку се? Не само фудбал, ракомет. Има поеќе спортови, да. Ама е земале фудбал, ракомет. Не можеш ти у сите спортови да бидеш добар. Да. Он има два спорта, фудбалот еве се пласира на европско, беа и на светско, беа. Да. Сега на ракометот више се стандардно на тие европски и на светски. Значи не можеш ти у сите спортови да бидеш. Мораш. Знае кај е фокусот таму се. Имаат они и други спортови, ама не се толку горе. Него они се 300.000 народ. 300.000, тоа е тоа. И кој ќе ми рече нека... И ние барам изговори на 2 милиона. Ма, Македонија е мала земја, па кој ќе ми текна на Исланд, па ако сме ние мало никакви, се не постоја. Така е, така е, така е. Така. Каде беше, ќе те прекинам, извини, у бивша Југославија, каде беше Словенија, каде беше Македонија со фудбалот? Да. Значи, точно, да не збориме, така. Не ги спомнува. Каде се, ете ги гледа, значи, сите околу нас, отидоа, почнувајќи од Словенија, Хрватска, да не збориме више, Србија, Босна, Црна Гора. Нормални квалификации се пласира. Се пласира, значи пред ова да се воведе ова сега, да, пред да се воведе овој на збориме тежината на квалификации, да тука мора се земе и на светско и на европско. Ние и овде нема се пласираме, верувате. Ќе видиме како ќе биде теркот. Сакам да грешам. Јас мислам дека нема да се пласираме на европско. Али од тоа потоа, тикам, сакам да грешам. Жално е. Ова што е сега групата што е, пак е неатрактивна, финансиски неатрактивна, а јака. Ова за нормалните квалификации. Зовам за нормалните. Не за Лига на нации избор. Па за Лигата на нации са, нели... Па треба со Косово да играме. Да, ама нели пред Косово ќе биде таа групата, таа групата е да. Тоа, кажам, неатрактивна. Да. Кои се таму не ми... Да, са, али... со Полска играме, со Латвија играме, да, со Австрија јаки, играме, се, со Словенија. Неатрактивна, ама јаки се, да. Да, да. Да, да. И после, ако не, ќе биде со Косово, ќе биде... Повуци по техника. Косово ќе бе баш така. Точно, ама Косово уште сега се взима млади играчи, ги наоѓа, ги взима после. Има, верувај ми дека ПЦ многу имат по... Ќе видиме кој ќе одработи по добра работа. Ама еве, нашите од Македонија одат во Косово да играат. Ама не е само еден надпрерак, ако победиме после играм уште еден. Значи, за жал пак ја кажам, значи, тамо надпреварите по 4, по 5 или народ има. Добрам, и лигата каква така многу им е јак. Добрам, значи, каде-каде и кажав и преска, значи, емисии, критики прават, ти работи, а за проблеми да не зборам, значи проблеми нема. Имаш у почетокот, ама. Судењето беше катастрофално, судењето беше катастрофално, ама сега се поправи многу многу. Значи со тоа што го спомнав преска судење, па Турска до пред неколку години, да речеме, не знам колку си запознат, зема овој од Холандија што беше исто кај нас ментор, тој е Холенберг. Не знам колку му е годишна плата, веќе околу 500.000 евра годишна или не знам колку, само да виде Турска кај отиде. Со фудбал, со судење, со... Значи, лигата исто и кај ниф е многу јака. Ако не ги каже... Турција е... Да, е... А не само и да не зборим, а кошарката више, да не зборим и тие другите спорти. Пере...
кошака секој ден гледаме од Турска. Да, така е, дефинитивно. Добро, а како тешка ли ти е работата контролор? Ај малце за твојата работа. Тешка, како се состоиш? Што треба не да... Не знам за... јас пак кажав преска и ќе се надвржам. Сум имал таа среќа, да речеме, и сум играл сега, да речеме. Да, да, да. Контролор како контролор. Судењето си е едно, ќе заврши такмицата, така. Се заврши работата. Сега се изгрешил, не си, после чекаш нормална оценка. Контролор како контролор, за жал пак ќе го спомнам. Значи, у моментот може би има многу контролори во прва лига. Ја може би сега некој да искуќи дека тоа е некој фалење, може би можам подобро да им кажам од половината што се е моментално на листата. Сметаш дека има пропусти у таа работа? Да. Значи, можам да им кажам некои работи, финеси, да. Има да, футбол, што сега во моментот тие не судели, да речеме, може би до, на времето меѓу оригинална и македонска. Значи, кажуваат колеги што идат, што им се делегат контролори по втора лига, да не зборам и прва лига, значи, не знаат обшто да им кажа. Сега можам да кажам, али сум рекол контролорот како контролор, едно ти ќе го кажеш, може све да кажеш. Значи, али контролорот после има, значи, со задоволението на записникот, так. Значи, тоа оценката, извеќе што ќе го дадеш, тоа си е посебно... Ја обишно гледам на сите стадиони, знаме на државата, знаме на федерација и знаме на... не ми текна дали на првенството и така натаму. Кај нас уште на стадионите не сум видел, искрено ти кажам. Нема ни да видиш. Значи, тоа не ли е работа на контролорот, делегат. На федерација, на делегат, на било кој? Значи, тоа е на делегат. Не, на делегатот. На делегат. Значи, добро, зошто кај нас има такви основни протест, пропусти така, во футболот? Значи, тоа не, све... не знам дали ќе се сложиш, ама јас сум приметил. Значи, и тие работи едно, околу организација, околу так. Тие навреди. Тука делегат, тука делегатот да решава, да. Значи. Судијата со делегатот. Судијата може одма делегатот со заедно со судијата. Може да ја прекине, може да не почне. Да, нема да знаменуефа беше третото. Да, додека не се исчисти тој дел кај што се има скандирање так. Или нереди тие работи, тоа многу брзо ти кажав преска, се решава многу брзо со еден прекид 20 минути сат, ако треба тој ден се одбива. Така. А зашто федерацијата да не казнува кој она само добива од тие работи? Па, и финансиски... Не интересира, па не знаат. Не, види, федерација добива и од казна, ако казни некоја и клуб и навивачка група, и ако ги удри по джебот, тука федерацијата добива, нели? Не, зашто да не се ставиме на ризик, еве колку време перо нема гостински навивачи, не сме осетиле футбол. Од 3-4 години ми се чини дека. Нема, нема. Од кога беше последниот? Има. Добри 4-5 години. Добри, да, добри 5 години. Гостите, да. Ама, види, па ќе кажам, значи не се работи за тоа дали може да се следи работата. Може. Некој не дал. Може да се следи работата. Еве и Женен кажа, може. Така, така, така. Кој вика, пример, чуе, вреде вама таму, ајди с празникот, ајде. Многу лесно. Не е проблем. Ама ти ќе видиш, еднаш, два пати, три пати, не може еднаш, де, делот и с празникот, удри го клубот под джеп, после клуба више нема ти ги пуштат тие на јас. Клубот покрај по джеп и 5 до 10 утакмици надвор, првото. Вториот интернет. 100 км надвор од твојот стадион. Ќе си прави, клубот ќе се прави. Ти ги седнеш и ќе ми кажеш. На времето ти се сеќаш, Шкендија со Македонија во Ѓорче, во кој игравме во Маджари. Инцидент, заврши утакмицата 0-0, влезе публика. Так. Се сеќаш на моментот тогаш, настана хаос. Нас не казнија 5 утакмици, фактички ми е 5 и 5 што игравме и плюс тешка сума. Борам тоа време, да. 90-те години. Значи, нема ги. Па ќе ги седне клубот, ај сега дојде ти, одржиш ти состанок со навивачите. Твоите навивачи, тебе те удираат по джеп. Па клубот ќе им рече од сега натака, ќе навивате за нас, нема да навивате против. Значи, работа што врска далеку, има? Ева, далеку сме, ама близко. Близко ама далеку. Не. Да. Ева, јас ќе кажам сега Вадар и Шкен, деми се најгов пример, не е битно. Да, да, добро. Се дошла да гледаат утакмица публиката и едните и другите. И главна беше или доаѓаат овие вашите сестри, овие па, нашите беше сестри, главна, овие, така, да. Па ти утакмица гледаш и сестрите ги гледаат. Девојката Вереница или жена што и да му е, беше главна, нели дојде да го гледа нели Гачевски. Она беше главна на атракција, на атракција, на омраза, на зборење. Без оглед. И што? Па, песи ти за Шкендија, песи да кажа, ти за Вардар. Да. Што ги имаш? Ама е, што да кажа со тоа? Е, и си изнавика, и што ако си изнавика? Голема ништо. Работа. Ќе дојде Вардар што? Е, па, ќе зато... дојде Шкендија на градски, пак треба да врата, до кога само ние ќе си враќаме навреда на навреда. Е, па затоа јас со син ми, нема да отидам, он со син му, нема да отиде. И јас нема да ти нема да отидеш.
Ајде, вие 100 души група и вие 100 души. Ја отидов со син ми на една утакмица на Влада на Шкендија, на градски. Што никад не сум одел на тие утакмици. Една што отидов со него, он сакаше, ајде, да гледам. И се погоди. Ама најлоше што е, затоа што над мене стоеше тренер, не ќе да го именувам. Значи, тренер кој што е во моментот во федерација работи, помошен тренер е во репутација. Значи, некој направи неколку екцеса и ми дојде мене, ти кажувам, и на полувреме не можев да издржам, си напуштив, вземав малиоци, излеговме. И другар мој, излеговме да тоа што не може да... Так, и так, конкретно, ако се сврти, кога го гледам, два-три пати пуштив погледа, ама ништо, си излегов и кажам, боли да не стане. Зашто правиме? А што да збориме понатака, обичните навивачи, што доваѓа. Кога го гледа, да речеме, човек и облечено у федерација, да, да, представуваш федерација. Ова ти ја зборам пред 2-3 години, така, на градски. Катастрофа. Да. Па ќе кажем, значи, може да се следи, само треба да се сака, пари има. И треба работа. Значи, треба работа. Нема соцседење. Не. Затвори се у канцеларија, у федерација, чека 8 сати и плата да ти дојде. Не може така. Ама сериозно, не, без врага, дали е сега мети, дали ќе биде утре, дали ќе дојде некој друг. Работа треба. Работа. Футболот е теренска работа, не е за канцеларија. Некој погрешно сфатил периодов. Овие изминати 8 години дека тоа е канцеларијска работа. Не знам, перо, дали ајти ќе одржиме оно гледачите што го побара, да отидеме малце низ Македонијава, да снимиме, да направиме една репортажа за овие 8 години. Што се направи околу терениве, што се изгради, што се направи. Убаво е да забележиме, да направиме една мала репортажа. Не е лоша. Сакам да го направиме тоа. Може да се види. Па, што да ги ставиме фактите тука, да, на маса, па да дојдеш пак гостин да разговараме. Еве, имавме председател, 8 години беше, некој ќе каже, мислеше само на неговиот джеп. Еве ги терените, еве ги дупките, еве ги проблемите. Ајде, луѓе, сега да ги решиме. Така е. Па не може 4 стадионове праиш ти 6 години. Ама дали овде се работи за големо его, ако јас ти кажам тебе дека си погрешил, а ти си над мене, нели? И ти не сакаш да го прифатиш, еј, еве ти суспензија, еве ти тоа. И такви работи има. Ако ти кажам дека федерацијата, дека ако Перо е во федерација, во времето на Илчо, и ме викне на кафе, имаат право само на едно кафе. И се ја ако дојдам, ако ми рече сакаш кафе, ќе му речам да, сакам. Он неговото треба да ми го даје мене, а он да ме гледа. Значи, зашто правиме муавет? Не, времето на Илчо беше многу ригорозно. Не можеш да влезеш, да припариш до. Ригорозно за него, за неговите вработени. Камо таа ригорозност да беше поставена за фудбалот. Ова федерација не може да дојдеме. Да, летна некако се. Не може да отидеме, кога? Да отидеме ја и Дженан, пример. Сме цел живот сме во фудбалот. Така. И да ме запре некој на капија и да ми каже кој сте вие. Сега ќе ги кажам, а морам да ги кажам ова, сега не е тој проблем. Така имам сознание дека сега можеш да влезеш, беше проблем. Ја не можам, уште да ти кажам. Сега можеш, не знам. Ја имам забрана. 100% можеш. Можеш, ти гарантирам дека можеш, да? Перо. 100% не сме никога ти забрани веќе од тој инцидент што беше. Затоа што тој што тебе ти забрани, сега е споредна улога, реално тамо, и он многу добро знае. И многу добро ми упатува мене провокација од време на време, меѓутоа тоа време заврши и се надевам дека сакам да кажам со дека 17 март ќе видиме што ќе се случи. Јас прогнозирам она из двојка у кец, односно два у кец дека ќе се случи. Некои работи можда ќе се променат, некои можда ќе останат за секогаш закопани доколку според мене Мети стане председател. Ме убедуваш еден од портпаролите, него знаеш човекот е многу добар, така ми кажа. Пред да почнат општинските фудбалски сојуз. Немам ја ништо против. Немам и јас му кажав исто. Супер што е он добар, меѓутоа да разговараме фудбалски, тој не е за фудбал. И не ќеше да го прифати, тука малце пукна копијата што се вика. Добро. Како да, Джон? Сад време помина убав муабет. Да. Брз муабет. Јас ти благодарам што прифати и бидеш гостен. Мислам дека кажав му за муабетот многу работи. Еве, многу успеси на твоите предсетерки заради тоа што се во атлетиката. Јас како спорт ја сакам атлетиката так. Многу. Крали се на спортовите, да, на нарече, така. На синот, он сега за година две треба да покаже. Ќе видиме, да. Ќе видиме. Преска, значи, од све волја да има за тренинг, другото е не само за моето, за сите деца. Убаво кажа што рече, јас не морам да ги терам, сами сакаат. Тоа ми се допадна. Тоа е нај... А ти ќе бидеш логистика.
Да. Точно? Ето, така, ти благодарам още една што... Што ни беше гостин. Што ни беше гостин. На поканата секој сум дороден, кој ќе ка покасајте. Поздрав до вашите гледачи, фалуште. Игор, да завршиме. Да, да завршиме емисијата. Почитувани гледачи, ви благодарам за вниманието. Се надевам дека и овој пат го задржавме вашето внимание. Се гледаме утре во полн погодок, во истиот термин, од 18 часот и 30 минути. И исто така следната недела, нели, и во понеделничкиот термин, и во Арена. Пријатно. Пријатно.